Здраво живо, 136 емисија за Куманово, позната локација, ресторан Куманово спа, убаво место за муабет с наши познати кумановци, а денеска наши ваш гост на моје задоволство е познат кумановец од кумановску фамилију, новинар, еден универзален човек од наш град, Ванчо Михајловски. Ванчо, здраво живо, како си? Добар ден на сите ваши гледачи. Започнав со македонскиот јазик и како што се договоривме, ќе продолжиме на кумановски колку ќе можеме, затоа што јас 40 години работев со македонскиот литературен јазик. Како новинар да не ја прекршиме од на други, сви се збориле кумановски, ќе пробаме и с тебе кумановски. Мислам дека ќе се потрудиме. Ќе се потрудиме. Ти си дете од Соколанско мало. Да. Соколанска мала е била препознатлива по многу познати луѓе. Ти си еден од меѓу тие и многу би било интересантно да ни кажеш каде си ташно ти роден у Соколанско мало. Јас сум роден на 23 февруар 1948 година. Роден сум у куќу на бабу ми и нормално на татка ми. Другите што се биле како Владо Афос, како Ефрем, браќата, они се биле надвор од тој куќу, затоа што му го препуштиле на татка ми, а препуштиле го и бабо ми. Баба ми е... Еве на слика од бабото му да почнемо. Бабата се вика Александра. Каква жена е била? Живела е у 104 годину умре. Едноставно била е домаќинка, па и нека таргатка каде требало. Важно не го испуштила фамилију. А дедо ми, за жал немам слика од него, он е 43 година. Починат и едноставно некои мали фотографии имам од татка ми, од... Да. И од мајко ти заедничко фотографија? Фотографија од ден на свадба. Се сакам да те прашам, што сте како дете научија нешто од бабо и од дедо? Што сте советувале они? Пошто вика бабо и дедо на деца дава многу важни савети кои после ги користи во живот. Дедо не га памту. А баба? Ни по мајко ми, ни по татка ми. А бабо го памту, ми бемо ептен, што вика овие ортаци. Кај ќе се једе месо денеска, ми први ќе једемо, па после што остане за други. Баба вори, немој такој, а она вика, тере си работу, овие вешалице ќе ги јадемо и ми, што се сушени. И такој да со њума сам живеа добро. Едноставно, многу ми беше криво кад у 104 годину почина. Иначе, татко ми е бија, имате тој фотографију. Еве го татка. За време на бившу Југославију. Краљевина Југославија. Краљевина Југославија, работае како инспектор. И прво вработување му е било у Ресен. После Ресен, како солиден инспектор, селив га за Урошевац. Од Урошевац работи 2 години, па после га преселуев у Белград. Меѓутим, 1941 година на 6 април бомбардировка на Белград и он се повлаче и полека се извлече и дојде си за Куманово. Кад дојде нема што да работи, едноставно иде каде татка му неговога, дедо Димитрија, кој му дава у руку занат, како да кажем. А дедо ми е бија доста познат мајстор, шивач. Татко ми каде njega се завршува све до негову смрт, до смрт на Ефрема Михајловско. Ваня, многу интересантно, ако може да ни кажеш, ако си слушаја од татка ти муабети, како е било тој само бомбардирање у Белград? Тоа е било страшно.
голем напад и татко ди се извлеке буквално задни момент, така ли? После 6 април одма се извлеке. Што значи дека спасија се на еден начин, мога и да погине у бомбардирање на Београд. Пошто многу жртви имало така, да. А иначе како солидан инспектор, затоа и префрлен у Београд да биде и имаја плата од 2800 динара. Тоа е една висока плата за чиновника. За тоа време голема плата. За тоа време, да. Што може да кажат? Татко ми се жени 1947 година. Еве со мајко ваша слика. Да. Тоа е од ден на свадбу е тој. Мајка кој се викала мајка? Нада. Она е била домаќинка или работала нешто? И домаќинка и работеше после у Кирофетак како шивачка. Да. А татко ми дреше дуќан најпрвин за оние луѓи кои се доваѓале од села и се тражиле да ги се направи одело или од клашни од тие работи, они работаја с клашни и овај. Што може да кажеме още? Имам некои фотографии. Да објаснам на наши гледачи. Куде си ташто роден, куќе куде ти било Соколанска? И ден денеска куќа ни е туј, само што старото го бутнамо, а направимо ново. Тоа е Сотир Наумов ли така? Сотир Наумов број 8. Да. Тоа доваја да кажу наши гледачи од Рим Парис прво десно со кача одма. Да. Туе е куќа, значи. Да, туе и ова. Иначе сакам да кажам нешто и за поблиску фамилија. Ово е фотографија што го имате високо руке. Да. Од свадбу на моју сопругу. Значи, од моју свадбу и њојну, с Данче, моја сестра. Иначе, овде има и други фотографија, само моментот. Еве го ова, тој ми е кум чувени Војо Спасич, да, негова супруга кума, Лилјана, тој е и побратимот. Кој е побратим? Арсо. А ово што беше Црвен крст ли? Не од Црвен крст, он беше професор по музичко. А, не е добро. По музичко професор, тој сам и ја на фотографија, значи тој се ми биле најблиски. А има и други фотографии овдека с дедо ми на Огисо татко, кој е и ден денеска још жив, а има 97 години. Тули живи у Куманово? Да. И у строг центар на Куманово е. А баба ми е умрена пред неколку години. Иначе, тој сум на тој фотографија и ја, и моја балдеза, и Снашка. А почки се вратимо на твој двојсек, обичајно да ни кажеш за детство какво е било. Кажи ја сви стари кумановци, лепи масте, еле, црвен сол, соде, демири. Све сте играле као деца? Све сме играле и може да кажа дека од Рим Парис куде е сега, до Соколану и од тут малку преко Соколану, што викав и овој, тој сме биле нон-стоп. Или на едну страну, или на другу страну, поделимо се, играле сме и кошарку, и овој. И сте биле многу активни? Активни бемо, играле сме и мал фудбал, и овој. Меѓутим, ја имаш едну повреду, па пројде у судија, прво кошаркашки, па после рукометни, па судија на савезен ранг, и така да едноставно беше добро. Има фотографии, ќе закажем. А кои сте биле другари тој од мало како дете што сте играле у двор пред на Па у двор имаше еден Микич на војно лице и овој, кој Владо Бошњак Арсовски. Туе седее покојни Душко Глув. Да, он е од другото страну. Да. И овој. Едноставно, сви са сви комшија сме имале добри. Сад малку се пореметива работе, некои отидева
за болju живеачку негде надвор, некој отидева на зелен рид и овој. Едноставно и пат другаруваме с некој не. Твоја куќа која што е сек било, нагоре не е било многу населено, или мало е куќе? Да, и мало е до Сокола, до парк. До парк се е било? Да. Тие се сви стари куќе туја и овој. Да, ти говори професор Мице, па Цаце. Мице, Ивановски, Цаце, Младеновски. Пуно Туи се, да, Боби, Душко. Такој да... А погоре Коле Оđe бија, Коле Оđe беше малко, потаму едно сокаче само, ама близко многу. Еве и ден денеска он ми испраќа од Нов Зеланд, од Нов Зеланд ми испраќа постојано некои фотографија тамо, овамо пушти. И Никола Маневски објави још една фотографија. Па така и стално добро. Карактеристика е било на тој време што стварно е било релативно сиромаштие, така и кажуваа сви луѓе. Не е мало за едење што сакаш да едеш. Месо смо еле 2 пат неделју, у четвртак и у неделју. Ако у четвртак петал, у неделју ќе биде еден черек месо од овој. И грачи имало увек. Гра обавезно еден пат неделјно, така да испуни го некад. Али добро сме живеле. Не може да се пожалу ни ја, ни па некој од моите. Да, не е било толку голема сиромаштија. Не. И мало е колку толку пристоен живот. Каде си учио основну школу? Основну школу почнamo у Кочураци. Али после не преселива и од Кочураци у Крстен Сирков заврши 8 оделение, упиша се у гимназију, не по моју волја толку дека сум го сакаја гимназија. Меѓутим, такви бива прилike и едноставно мораше да учи туе. Кој ти бил учителка, памтиш? Учителка или учител кој ти бил у школу? Среќко Поповски ми беше. Да, Среќко легенда. Среќко Поповски, после тој жена му Вера. Она го презема цел клас, цело оделение. Така да добро беше. Може да кажеш ако се сеќаш, ако памтиш, кој се с тебе бие у основну школу у клупе некој да спомниш Кумановце? Кој се с тебе учија, да. Таче Кожа, Корка, не знам... Корка веќе е у фудбал тренер. Не знам дали у фудбал или овој. Меѓутим, имаше пуно. И девојчиња, и мушки. Али највише сум се дружија с Зорана Христовскога, и он е починат, и овој, у исти клас. Сашо Кузмановски, што беше секретар на општина Карпош. Сашо у Скопје живи, да. У Скопје, с njega сум исто дружија. Барем у школу смо били сви заедно и овој. Такој да и од тој носу убави спомени кај ми текне некакви овој. Па потража ги по телефон некога. Се каже ми какъв е бие педагог Среќко? Многу интересантна личност, вика Кумановци бие Среќко. Кажува дека бие многу острог, ама бие правичен. Па ја мислам дека што вика Кумановци душа човек беле. Да. Сакаене е свите. Подеднакво никад не е делија нешто и едноставно тие 3 години колку беше он супер пројдемо. И овој. А у гимназија кој ти бие класен? Не се сеќам. Дали беше Ставре? И овој Ставре по математика. Професор. Сега предаваја ли Кукац, Чевла? Чевла ми е предаваја. И викаше, вас ке ме понављам, и мои, и овие, и тебе. Зашто да не понављаш? Па, много знаете ви. Ја му викам, иди учи за саат чију на Драгана. И овој од Каравско мало. И беше му уико, вика, ма ке те понављам, ако сум ти уико. А физичко предаваја Свето Аврам тага или Гоце бие, кој? Не, Аврамовски. Свето Аврам бие, да. Имаше и Гоце некои часови, меѓутим, генерално куде нас, Аврамовски Свето. Сега завршуваш гимназију и после
Какви са твои дали активности биле у Док живот? да го завршив се лице малку ја. Куде? Беше многу темпераментен, такој викав и овој, па едно месец да научи у Кратово, Митко Пенџуклиски. А после тој, негде пред крај на школу, учеше у Прешево Зора социјализма, гимназија. Колку време учи таму? Па, У Прешево? неколку месеца. Имаше добро друштво, Томе инспектор што беше Томе, овој како му беше презиме? низак, Томе. Не ми текнува добро. И мене моментално не. Такој да е, ми бемо сместени у едну куќу. А не сте путувале, не? Не, многу не сакаше газда. Путуемо у петак, еве како денеска е петак, ќе путуемо до дома. И овој. Што може да кажа друго? За Добро, во секој случај, те период покажува, значи, дека си бие доста темпераментен, немиран дух си бие. Па такој нешто. Такој нешто. Промени 2 работни места пред да дојду у редакција. Бија сам 14... Не продолжи на факултет идеш? Не сам продолжија. Едноставно понесе доста знање од македонски јазик, од Миру Релју, професорка по македонски, која ептен ме сакаше и едноставно не е могла да пројде писмена работа слободна тема, ако Ванчо Михајловски едноставно не постави некој тему. А сите ме вика со клас, немој да си предлагаја теми. Никако. А она почне да звони, седите још. Ајде, Ванчо, што предлагаш? И како денеска се сеќам на 2 теме од њума што смо имале. Душата на Наташа е полна со поезија, тоа е била една тема. И едноставно тој е огромен материјал. Знаете Ратимир што е? Да, чуе на Ратимир, да. И идеше од клас на клас иста тема да ја го дава Мира Реја. Гимназија, како гимназија, така е била бренд за школување во Куманово и било е многу строго, барем по кржување на овие оценки си мора да ги заработиш. Не е имало протекција, не е имало ургенција, мора да покажеш некое знање. Тоа е обавезно. Ниједен од професори не ти пуштају. Мене у прву годину ме понавља професорка по француски Кристина, за тоа што не сам се добро спремија за тој сесију да одговарам и овој. Професорке, не може да учиме француски, бе многу тешко, а ти би тера за 2 месеца да научи. Ако сакаш. И после едноставно љубише и он беше на njenu страну, Стојановиќ, професор по француски, и изгуби го годину. Меѓутоа, за тој па после тој продолжи, дојде до 3-ќу годину, заврши туја и едноставно, ајде да не сум туја на Нишан, што вика Кумановци. Менеш локација. Менјам локацију Кратово и менјам локацију Прешево. Да. И овој. Ама и таму ме многу засакава професори. Пред све професор по физкултура би што викам. И тега имало ли е превоз за Прешево или ретко автобус? Имало, ама Ретко. 2-3 пат на ден само. И овој. А за Кратово исто 2 пат на ден иде. И такој. Меѓутоа имаше ако да и сместен беше добро и тој све, меѓутоа не остана и тамо. А тега Ванчо у гимназија бие директор, Левков ли бие директор? Не, так беше да ми текне. Поцка. Он е била директор. Она беше директорка. Пред њума беше Марија Риловиќ. Аха. Она беше за војно лице и отиде, каде она отиде Поцка после наследи го би била директор на гимназија. И после средни се помлади и помлади. Сега, ти кажа пред малку дека македонски цига засакаја, тој ли бие главен мотив ти
фактички да се определиш у живот дека ќе работиш Да, новинарство и спикерство. Тоа е било решено Да. и тако си направи. да. У свак случај, тоа е тачно. Преска збореше за теме кои сам ги постављаја. Да. Среќо низ прстите твои среќно тагувам. Пишујте слободно. И сите кажа, ау, што ќе правиво? А што треба да се пишува? Ја кажа што треба да се пишува и така даје. Можеш ти да пишуваш на овој тему, па на овој тему, а тоа е се среќо низ прстите твои среќно тагувам. Рад у Виетнам и така даје. Што се ти викале родители кога се определија? Знаеш, некои родители у тоа време викаат, синко, немој учи овој или учи оној. Имај си подршка од татка и мајка. Па од татка ми да, од мајко ми она се љутеше, меѓутоа ми беше болна, така и да мајко ми го изгубимо ми у њони 44 години. И татко ми малку разочаран, овој, оној, куде сакаш таму иди. Куде сакаш, ја ќе ти дам паре. И кад заврши средно образование, посвети се на пишување текстови на овој и увек добиваше највисока оценка. И доаѓаш у Радио Куманово кој година? Не пред Радио Куманово, У наш вестник, пардон. не и у Радио Куманово и у наше се. Ке ти кажем ако сега. Едноставно доваѓам прво у војско, Где си био војска? у школу за цивилна одбрана. Тој е у Земун. Па после тој иду од 29 септември у тој школу за цивилна одбрана. По неколку месеца завршува обука, префрлям се у редакцију на фронт. Так фронт искачаше како на македонски јазик. Имаше ga на српски, македонски и словеначки. Словеначка ја док беше таму, тој се бија од 17 јули 70 до 26 февруар 71 у фронт. И таму исто остави ги силен утисак и едноставно и Шиме Кроња, полковник, кој беше главен и одговорен уредник, Да. и овој посебно не сакаше. И секретар на редакција беше македонец, битончанец и овој. Има среќу да работи с Кубановку, дактилографка у овој, у фронт. Една Горица Петровиќ ни беше лекторка, прилепчанка. А она си живеала таму У Белград, Белград, да. да. Ми бемо на Трг Република као редакција и овој, куде стои, ако си бија, а бија си сигурно, 20 седмица што иде за Карабурбо и овој, тој ни беше редакција на Сам Ќош. Така и да, Фактички, и тој ти било едно драгоценно искуство, нели? и па, знаеш што, нек сам го понеја и речник да го понесеше. Едноставно, ако еден збор не ми е јасен, ја не го питу и лектор. Заврту речник, виду го и готово. Не можеш да кажеш едноставно овој пее. Пееше с Ја. А ми обично прелипамо го Ја, па пее. Да. И тако е. У свак случај, кад се врати, после тој отиде у редакцију на наш вестник, малку поработа у младинску редакцију, ако имаше 23 години. Ја, покојни Среќко Думац и овој, Манде Ивановски и он покојни. И убаво протерамо. После тој едноставно доваѓам прво за спикера, па унапредуевме, ептен освои 2 награде, 3 на денови на Македонско радио, најуспешен водител у информативно-политички емисии. Тој кој година е било тие награди? Не се сеќам, затоа што многу години сум измешани. Да, и прошле со пуно време. Да. И тако и да, меѓутим, у свак случај,
добро е. А после ќе се вратиме на тие слики од редакција. Пише, ако може, може ли може и вако- сега, ако сакаш. Наша редакција на наш вестник и радио телевизија у Куманово се го посетиле многу истакнати певачи пред све од народну музику, затоа што ја беше задужен за народну музику и еве имам неколку фотографии овдека, можеби и малку повише. А ќе ги покажеме. Чекај, овие ќе ги ставам овдека. Ова ќе збориме малку вако за Да. кумановски групе. И ова. Ова е за редакција, куде ти е тој? Од Многу е битно, док ги траи слики, да те прашам, радно време е било фактички многу исполнето. радно време куде мене е било Од јутро до од сутра. 8 до 12, па од 4 или од 2,5, зависи кој До неделју, вечер. до 6. Значи двократно си работа. Да. У посету на изволте. Еве, ова е чувена два лика. Ова е Светлана Бојковиќ, чувена глумица. Ова е Снежана Жана Липкова. Липковска, познато ТВ лице. Иначе викав дека за Светлана Бојковиќ нешто има и у Куманово, дали Да. кој татко бија на служба или како? Он е од да сету. У свак случај има, викаше ми, кад седнемо с њума да разговараме, да си размениме мисли, што вика ви ова. Она викаше, ја не сам пропуштила лето да не дојде у Куманово и да седам 2 месеца каде бабо ми. И ова. Така Тако да, денеска е активна, гледам, иде по представе, театар. еве, сега ќе ти дам едну фотографија. У посету на нашата редакција, кој доваѓа све. Тоа е Светлана Бојковиќ, ово е една глумица југословенска. Ке ти текне. Еве Да, с и лепа Брена у посету на редакција. Лепа Брена пред да биде звезда. Не пред да биде звезда. Веќе кад бина. Прв концерт солистички ја бија у Подгорицу. Аха. Јутрето ден доваѓа у Куманово, у спортску сала овдека. Едноставно сала се пуни и она вика нема откажување ќе овој. Чак што више њојно авто ми го даде, вика еве како с тебе се договорен. Она вика морам да се спремим, а мало другачие се спремам, вика. Еве ти клучеви, иди, вика, а ја ќе дојдам с такси. И многу беше паметно. Какъв ти е утисък оставила до сега, като си увидея Брено Бране, Ванчо, дали си Наједноставно. преосеќаја дека ќе биде звезда, она? Што? Дека ќе биде А голема љуба го звезда? направи Минимакс звезда. Покојни Милован Илич Минимакс. Милован Илич Минимакс, с кога сам имаја у Радио Белград интервју. Па отступила ми студио да го снимам и тој интервју го испрати на моја редакција овде во Куманово. И овој. Оливера Катерина е исто била. Да. Оливера Катерина и ја имамо заедничку фотографија која е објавена у тој време у Нову Македонiju со еден пригоден текст и овај. Дека вика што е Радио Шабац за Белград и Србија, тоа е вика Радио Куманово за Скопје и Македонија. Да ни кажеш така, Радио Куманово, Да. кажи овие стари дека се е многу само- слушала во тоа време. Ептен, еве за тој сам и гостувале овие свите Еве го, ова е Золица Брунци. Зојца Брунцик, чувена певачица. А ово е Драгослав Михајловиќ Канаринац. Да, певач. И овај, не знам кој е. Како не знаеш? Не може се сето, е стварно. Многу популарна и беше го пред 2-3 дена на телевизија Белград. Треба малку да го подетајно погледам. Ајде, дека го туја. Еве овој. Муарем Србезовски. На врн език ме овај. Ајде, помогни ми, Ванчо, ја не знам. Стварно ја не се сеќам.
Буарем Сербезовски, крај на ромско музико, викав. В свак случај имаја си контакти с многу видни личности од бившу. Еве, ово е Марио Липша, а ово е Перо Христов. Перо од Христов. Струмица. Да. Да. Препознага по профил, така е, Тоа да. е Марио Липша. Еве ти една прочка кад се славила, има пишуе тој кои се. 52 година прочка се сестрите Цеца и Живка Арсовски. Знаеш ли кои се тие? Не. Пеце, Новинар. не новинар. Пеце Малецак играше у Панчо Пешев, играше у тија. Добро, Пеце, Едноставно, тој се му сестри. Пеце кој живеше, он не ми текнуе. Одма по Забанку. Да, он е стара кумановска фамилија. Да. Татко ми живее 97 години и он. Да. И овој. Ово е од редакцију слика, тури го туја. Ајде да испомнемо овие од редакција или Ова кој ќе направимо? се говори дека да ни кажеш ти кој е с тебе. Тој се име му е Миле, техничар од Радио Скопје. Увека ни е требало да вршиме директен пренос од негде. Увеќе помага. Јас сам бија репортер, а njega не, уредник си га назначи. обврзен, назначи да дојде у Куманово, донесе нагру, како се вика со тие преко нагру ги донесме. И Свечена едноставно седница на СО Куманово. епа, Да, виши тага имало. Бие си како млад човек, тага, среќен, задоволен. Пренесае си позитивну енергiju преко микрофон на Кумановци. И тој те е правило среќнога да работиш још повише поангажирано. па работаја се ме ќе кажу још нешто од овој. Еве, овдека немамо напишано, меѓутоа тоа е Снежана Липковска и ја, каде водимо програм. Да. Сега може да почнемо да ги искоментираме овие колеги, ако Ај, еве, овие да ги скоментираме еш 10 има. еве го ова е. Тоа е румунка од Букурешт, Гидарчеа, Добро. која беше на Тумба Фест, а фотографија е од Кубу, jer имамо Балканску вечер таму. Тако и да е тој. Ово е мало сликиче, ја и Јадранка Тушевска. Еве еш една Ѓоко Ѓоргиев, Да, он чувени малку Ѓоко работа Ѓоргиев. кod нас. Три гонга и така дале. Кod нас работа, имаше емисију од 3 сата. И доваѓаја редовно пола сат пред емисија. Па у тоа време, еве ти ќе ми помогнеш ја колку се сеќам, јас сам бија дете мал. Еве, мако овој, Овој не знам кој е с тебе на слику. Ѓоко Дончев. Ѓоко Дончев. Јас си поју ќути бате, паметни си ќути, нели? Еве га Зоран Ванев на едну аудицију нашу Он сега живе у Швајцарско, Зоран, така ли? у Швајцарску, да. Али е многу коректен, многу добар. Чак што више бева ми пуно и од певачите на свадбу на Горана. Еве го Петранка и Мушву и њој на некоја другачка. таму. Петранка Костадинова, наша народна звезда. Тој е тој. Еве го, па, Гидарчеа. Куманово имало ли активности, организирање на разни манифестации, културни, забавни? У тоа време имало е многу. Има смо и културни манифестации, има смо и спортски манифестации, И ти едноставно. си бие увек повикуван да водиш такви манифестации. Па повикавме, никога не сум вратие. Да. Еви тебе да пути кажа, не може, и сак не може, ама труду се. Да. Едноставно, ми смо кумановци кои смо... Тие смо. Нема да се промениме. Да. Ово е да искоментирамо нешто за музички sastavi. Тоа Може ли е... вие да ги искоментираме? Кои? Колеги кои се овдека? Еве, стави наочне, кажи кои се овдека на слику. Ово е редакција, збориме од... Сега мора да се наведно малце, Ајде. ситна е фотографија.
Ovo je direktor Mite, ovo je Branko sekretar, ovo je koleška Tanja, tu su još nekoj Stole, Nada isto Đorđevska, Šanđan Jusuf, Bobi tu je i Slave, tako da gore dole nekoga sam preskočio. Evo še jedna slika, Vanić. Ta je od... Naš vjesnik. Samo moment, da vidu koji smo na fotografiju. Redakcija Nerija proslava od nekoj praznik. Dobro. Tu sam ja, tu je Branko sekretar, tu je Slađana Stojanova, tu je Nada Ivanovska i još neko drugi. Kaži mi, da ne zaboravite prošle, kad si došao u Radio Kumanovo, konkretnije, koji je bio drug tamo v работи nešto? Ko je bio? Da. Ivan Tasić беше спикер, a Branka Arsovska isto spiker. U Radio Kumanovo? U Radio Kumanovo. I malo je Burnas je bio. Dobro. Dragi Aritonovski. Kukla. Fudbaler. I ovaj. A direktor je bio Džimre? Direktor беше Džimre. Пред njega, пред да дойде он, Чедо Стојковски беше. Чедо, да. Па он отиде за директора у Радио Скопје, Чедо Стојковски. Ми смо дале доста добар кадар. Да. И се помагали еден друго у работу. Да. Имали се добро соработку. Овие не ги коментирам. Не ги коментирам. Чека, тој за политика. Јас прво, ово е интересантна слика, кај Македонија биднуе независна држава. Да. Прво ексклузивно интервју с Никола Клюцев, Ванчо Михайловски. Прави га Ванчо. Да. Неколку сата после прогласување на независност. Еве, još една фотографија с Клюцевога. Како дојде Ванчо на идеја, што те инспирира да направиш еве? Нормално Македонија биднуе држава и ти викаш дај да направиме нешто да остане. Некој интервју с Клюцевога. Па едноставно тој се дневни настани. Денеска се дешава, јутре га нема. Где е овој правено интервју? У кабинет на Клюцевога. Навечер беше прослава, јутрето ден, вика у 9 сат дојди куде мене. Нормално, бие си малку, си бие узбуден, сигурно, и пак... Не, јас сум однокеруван много. И кад гледам спорт, фудбал, рукомет, Не се нервираш? Не, уопште. Чекај уште овој, да ни кажеш куде е овој? Тој е на венчапку мој. Баш. Где си првиот свадба? У Кристали? Не, у хотел Куманово. Хотел Куманово. Горе на спрата? Не, доле. Доле, па имаше доста гости. Имало е народ. Тај свадба тој време собирало е пуно. Па е околу 250 души. Еве га интервју с Петар Гошев, да го заклучиме овој дел. Еве, од симпатију. Сега ово е симпатија. Еве од посету. Ово е група на твојега сина. Па добро, ја никад не викам дека ми е син фронтмен на некој групу. Да, тега и Боге туја, препознавам го Боге. И Боге туја, и Емилија туја, и Пеко хармоникаши. Да. Они се живеле доста добро, едно 10 години. После се Горан преориентисајаца е исто фронтмен на група, ама тројца са кумановци и еден виолинист е од Скопје. Гостуваа на пуно места. Имале се пуно работа сек, ти кажува овој период. Ово е Јасна Кочејашевиќ. Ќе ти го дам да го видиш. Да, чувена певачица. Она пое од 12 години њојни. А ја и она смо родени 3 дана разлика. Она е на 20 и 22, а на 23. Ово ми заличи, не, он е на Билкича, не е кој Билкич. Кој? Овој на сликото е. Драгослав Михајловиќ Канаринац. Да, он заличи ми на Билкича, ама знам дека не е. Златан Ланац, супер мамац. Да. Викам, што снимаш такви песме? Боразеру, па тражив, бре. Да, еве Радио Куманово, па.
25 години радио Куманово така е било. Тој. Ова е Вики Среброва с оркестар Симпатија. Вики сега у Скопје живи, да. Скопје. У Скопје, да. Сребров у Скопје бие и она се остана тамо и фамилија има добро и тоа се. Ова е Вера Ивковиќ. Чувена Вера Ивковиќ, да. Да. Вера Ивковиќ, ептен смо биле блиски, затоа што у исто време мој син беше у војску у Београд, а њој е син у Вараждин. И разменуја смо мисле и ова. Да. Она е ептен добра жена, добра мајка, малку напатена, не би се каја да збору за тој. Данило Живковиќ, ово е Кумановка. Марија Чибарич. Очуване. На латина сестра. Чекај, Манчо, те прашам. Куманово порано е имало многу голему традиција да се бира лепотица на град. Дали си ти некад бил активен у тие манифестации? Како не плаво вечер си на вечер би обавезно. И Гоца Сарич е победувала. Тако ли? Ленче на Ланга, она е била исто туја. И други жени кои се биле огласувани за лепотица на Куманово. И Ленче е било славно. Да. Ова е наша Маргица. Маргица Антевска. Да. Може и сега малку да збориме за спорт. За спорт. Соколана, збори луѓе кои се живеали во Соколанско мало, горе-доле сваке кажаја, вика, Соколана е била моја друга куќа или друг дом. А знаете ли зашто? Зашто е бил? Едноставно, у Соколану се ишло и зимус и летос. Играло се кошарка на два коша, играло се кошарка на еден кош. Да. Фрляле смо баскет од далеко кој ќе погоди, па кладиле смо се и тако и малку. Занимљиво у свак случај. Али не е фатила киша, па да бегамо. Едноставно одно смо унутре. Чика Коста не примеше и Славка и жена му. Ке ви утепам вас, бе. Цел ден сте овдека, да учите школу, Коста не караше. За нима збори дека се биле стварно педантни домаќини и Коста и Славка. Много. Чувале се го Соколано како своју куќу. Тоа ја кажува сви луѓе кои се гостувале во емисија. Они направива куќу, па кога ќе појдеш куде се рачва пут за Пчињу и за овој. Да, тој лево со каче доле. Не со каче, одма е тој позади. Одма. Да, тој се седи Крешо. Па, да. Крешо ги унук. Унук е тој, да. Колку има истина у тој дека Соколане су ишле деца од сабаја до вечер и тој фактички не имало застојна активност, изборимо за унутре за објекат. Тренирало се и кошарка, и гимнастика, и све живо и диво што викам. Да. Тој се биле плејада на спортисти у Соколано. Ти ги многу добро памтиш. Ама имале смо и публику тој време. Зимски турнири, да. Зимски турнири. Ја од турнири имам многу јаки успомени. Чини ми се има тој една фотографија од 65-ту годину, кад се биле Црвена звезда, Борат Чачак, Раднички Београд. Ево таа слика. Да. Ова е слика од 65-ту годину. Да. Кошаркарски турнир у Куманово. Еве. Кој се Ванчо дека на слика? Ово е Сане. Чувени Сане. Да. Ово е, само моментот, Мице Ивановски, па ја, па Боцо Белошевиќ, интернационалец, еден од најаки интернационалци. Тако да... И тој е судија Јакшиќ. И Јакшиќ, да. Он е исто бија у тој време Југославија многу добар судија, кошаркарски. Они беа врд на врвој. Да. Познати.
се качени за тие зимски турнири, вика сала пуна до нема игла куди да се пушти, а биле су у јануар месец и иако е било многу студено, кумановци су ишле масовно на тие турнири. Не е могало да се игла да падне. Нема, тој се затворив ги врата, ќе ги скрши народ врата да улегне да гледа кошарку. Така беше тага. И така у тој време ни гостува Масачусет, Американци. Да, американци. И играмо, пошто они ептен јаки, а ми послави, работнички с Књажевога и овој, пола тим кумановци и супроставимо ги се као на американци. Тоа е било кој Судимо го година, 65 такмици, ли? не покасно малко, мало се покасно, може 2 години. Ту такмицу го судимо ја и Нини Валевски. Посебно респект према мене имаше и Свето Поповски, Мустик, Кумановац, кој живееше после земјотрес и у Велес. Ради тој што жена му имаше добро куќу, па едноставно сместување не беше проблеми, така да он отиде и невропсихијатар, тражи се, нема, одма на работа. А кажи ми, Ванчо, парк у Соколано бие ли е посетен од луѓе? Соколански Па парк беше и уцвеќе, и насаден, и играчки за деца, меѓутоа наш народ е такав. Тој се скрши, тој се изгази, едноставно не е добар. Ја у тој време, како кошаркашки судија, суди на неколку утакмици, пошто се повлече и бројдена рукомет. Исти успех сам го имаја како кошаркашки судија, тако исто и овој. Имам тој некои фотографии, да кажемо... Зашто се откажаат кошарку? Полите е привлекувало рукомет или... Многу популарен беше рукомет. Да, Куманово е било... Поготово е, ти ке ми помогнеш у женски рукомет и била една генерација. Владанка, Да. Јасе Голубовиќ, ти ги памти сви тие, нели? Да. Тој се биле врхунски играчи. Само голем ентузијаста беше учител Славко Симонови, да. Он беше, он ги собираше, некад ги кара, некад ги фали, меѓутоа они го многу сакаше. Сви. Наташа голманка со Румка и овој. Цела екипа е било добра, така ли тај? Таа екипа е било многу добра и женска. Па они освојава неколку пати прваци на Верка Богоевска. Да. Ја и Верка Богоевска имамо добиено едини у Македонија, 2 дипломи од Рукометни савез на Југославија. Ја го добиев 68 година, па 73 добива и ја и Верка. Вика, од посебен значај за развој на рукомет у Југославија. А кажи ми, еве, пошто она е покојна и Рада Крстевска е... Да, Ти го памтиш и Јаста Голубовиќ, била добар играч. она се даде у Црну Гору, А кој играч е била добар. па добро, она малку, знаеш, темпераментна беше и Да, овој. така е. Рада е била снажан пикер, Рада Крстевска. Па она ги гураше свите, Да. буквално ги гурне. Али ти го кажа, сви заслуги идем на Славка Лучу. Да. Човек е бие ентузијаста, не имаја некој голем чар и работае, што вика Кумановци, од срце работае. И така бие скромен човек, викам, не е бие некој многу наметлив, Славко. Да. Тоа е Тој ова слика, ова е, да. Ја и Војо Спасик, кад почнамо у двојку да судиме. еве вонче, ова е нова слика. Ти си туе, Драган Станкиć и Војо Спасич. Да, Драган Станкиć живи у Србија, ти кажа. у Шумадију. Одамно е тамо цена. Ој Шумадију кој би тебе оставио. И он, Кој- знаеш, да. носталгичен за Шумадију, он се У кој град е Станкиć живи, не знаеш? у кој град? У кој град у Србија, у Шумадију, не знаеш? Жабаре. А тамо е он. Жабаре. И Имаш ли с неја контакт или Славо? па кад отиде од Куманово има смо почести контакти. Сега многу ретко. И овој. Иначе јас сум иши кај njega на спање у Белград и овој не ме пушта, абе платено ми е све.
суду Фактички, утакмицу. он е бија официр човек е бија и после добија прекоманду и така ли? Заставник беше. Заставник, да. Сега овдека весела дружина, другари, кои се овдека? Па другари, Шебо, Арсо и ја. Где Тоа е се на осликани? споменик, На на споменик, споменик. да. Ајде, понесемо штракнемо се тој малку. Кажи ми некој збора као другари на Корзо, куде сте искачале највише? На Кумановско корзо. Како е било на Корзо, добро ли? Завртимо кругови да видимо кои девојки се туја, па после се станемо пред војну мензу да ги чекамо. Интересно беше, у свак Интересно, случај да. ова. И тој имао сладкарнице, барем тако, мајка ми кажувала Осман имаја сладкарница Осман, Да. туја и на други места се ишло на игранке и не Игранки многу имало голем- у гимназију, и у Соколану. у Соколану и у Пожаран дом. Да. Тамо се биле игранке, а најпосетени игранке се биле у гимназију. Затоа што родители рачунајќи дека тоа е гимназија, просветна установа, нема да девојчињата да ги дира никој, тако е. И затоа тој доваѓа се. Еве нова слика. Ова е сестра ми. Да. У време на еден мој другар Пајо, професор у техничко школу беше, се ќе почина за жал. Ово е Стојан Джулија, исто другар ни е бија. Као другари ишли сте по кафане, тоа време било Ишли смо, Кристал, како да не. Ловац, Симерони. Ја нема што да крiju, например, јас сум бија од 1 на часови у школу, од 12 до 1 у Кристал. Тој прво кафе, па после ракија, пиво. Па нешто испиемо, едно вино или тако, важно да сме у кафан. Еве Ванчо овдека, ти ќе кажеш кој се на слику. На слику е, само ти покачи ga палас нагоре, Борче Лазаревски, делегат у Македонску лигу ја бија, ја и Ѓоко Ременски, веројатно си овој, директор на Сви пазари у Скопје. Да, тоа време било Тоа тоа јака време, да. функција. 25 годишница на од ракометот на Македонија, 29 декември 73 година, Гранд Хотел Скопје. Да, тамо смо биле на ручек. Чек да видам. Се кажи ми, ово е многу битно. С твојega другара, ви сте биле тандем со Воју Спасише, тако ли? Судили сте заедно? Прво со Своју, Добро. а после тој со Столет Антојско. Имало ли, нормално, као судија увек има непријатни моменти, да сте били у некое големо искушение с Столет? У искушење никакво. Чак што више не сум даја ни да доваѓам дома каде мене, Да од ургираш? разни клубови да ургирав или да ми се јавljав телефонски или било како. Едноставно, ише сум свугде и свугде се ме сакале. Имам одсудено многу надпревари на турнир Авној у Бихаќ, на женски турнир Авној у Мостар, Кристал Зајачар. А Куде судијали па- си на овие наши Карпашови турнири? У Куманово? Да, кад Е беше... била најголема традиција, нели? Ама так доваѓа се рукометаши. Динамо Панчево, од Вартекс, Вараждин, збратимени градови. Да, да. Ево дека 23 април 67 годину работнички борец 77, ти си судија, али овдека интересантно се биле тој многу смо- тешки услови за игру. Ама не, видите дека е све под воду. Да. И ова. Али И само добро, 14 гола за толку време. па на крв. А Велешани дојдева 3000 души с воз. И напред Шолгија ги води. Аха. Тој сум судија сам. А не бие себе колега. Не, така још судија смо само по еден судија. Овај фотографија е направена пред меч бокс Асе Русевски на професионално ниво. Иначе, овој у бело е италијан судија, те до njega takođe,
Јас сам тој, и кој još možda има, нема друг и овој. Тоа е била судиска клупа, како да кажу и тој. Ега дека многу публика, едно мало скромно сталче. А тој го оставити за крај. Добро, овај фотографија е баш од тој утакмицу Вардар Борац, кад Борац победи и улегна у Савезна лига, jer не е имало друга лига. Него македонска, па прва Савезна. Борац ги имаа добро ги екипу. Ти знаеш, генерација ги била. Како не? Абе, сви са биле добри. Таму немаше слаб. Борац играе наш чувени Чедо Трајановиќ. Да. Да. Чедо Трајановиќ малку покасно. И овој, али тој беа Клинкаров. Марке, Клинкаров, абе многу тој. Едноставно, многу беше јак рукомет. Али значи и Куманов имao добру генерација на рукомет у тоа време, еве Вуксан Марич, Чедо Черчил, Да. Чедо Трајановиќ, добра екипа е била, нели? Јака. Алексо. Леко. Леко, легенда. Чаво. Чаво. Да, Раде Шерко, добра екипа се биле, добро. Добро, ни беа малку такој, кад треба да улегнем. Да. Не беа прва постава. Мада леко е бија, да. Да, да. И се за овој турнир у Соколану с братимени градови, викав дека исто тоа е било еден голем празник у град, 3 дена турнири, музика, расположение. Исто е град живеа и за тој настан. Како да не? 75, 76, 77, 3 години. Мислите на На Карпашови турнири. Карпашови? Па, едноставно, сакале се сви да дојдев и да играв рукомет у Куманово. А вика Соколана е било препуно, дали тоа? Препуна, исто како што зборимо и за салу Соколанску, тако и овај сала. Овај не сала, него надвор терен. Многу народ. Али гостуе со они јаки екипи. Спомнага преска Динамо Панчево, спомнагу Вараждин. Вараждин, А има спомнаги и Косовска Митровица доваѓала. Косовска Митровица, да, Трепче. Трепче, да. И сместувале смо ги у интернат. Не се тражиле ни хотелски услови, ни ништо. Што ги спремив за доручак тај кувар, тој ќе ја виде за свите. Ово е добра идеја да се ете спротивени градови, па на некој начин ако може тој турнир реактивира, да дојдев да се одигра некоја утакмица. Тоа е тој. И тај слика е за мене исто важна. За да го спомнемо Мирета Ангеловски, кошаркар, Така е. и од свадбу на татка му и на мајко му. Таа е фотографија. А За ова овој е, фотографија ќе ви кажу ова е историја. исто една ексклузива, никој, ја мислам, не го знае, еве ти ќе ни откриеш зашто се работи преку овој фотографија. Господинот што го видите туја е Славко Булутин, како се го викале. А презиме Булутин се му го изводиле кратовчани. Никој не ќе ја иде, многу обеќава, врне оноди снег за дочек на Нову годину, да ги однесе пиење, да ги однесе едење на кратовчани. И кажа, але добро, ми ќе си славимо колку имамо и колку човек не може да дојде. Кад едно време гледав го после 10 сат, отвара врата и доаѓа. И кажа, але кратовчани, овој само може Булутин да направи. Да гледа у Фактички тој. он ги ја формираа Јук така ли? Јук Турист, он и Славко Шакче. Славко? Шакче. Аха. Они се го формирале Јук Турист 47 годину, мислам дека беше, да. И они работаја овој Славко Кипријановски. И овој работаја у Јук Турист, ама после иде и у Белград малку. И тамо се докажува како добар возач, како овој се. Едноставно човекот Оберко, тој се фотографија од што? Од редакција. Од редакција. Ова ми е најдрага фотографија, може, затоа што колешка Буба Орчевска и ја, како спикери, работе смо и предпладне и попладне, што вика. А на овој слику ќе видиме дека сте работале
и сте пуштале плоче и сте зборили на микрофон. Чисто вите бија едноставно човек кој работаја на технику и на реализација на програм. И тоа е. Али а овој кој е? Не може да се наврне език Од македонско телевизија. Беше спикерка Ленче. Ленче, да. Да видиме још нешто ако има. Еве ова да прокоментираш ти кој е дека? Среќко Митевски Думас. До njega е од овој страну, Воју. Човек кој направи 3-4 фестивала джаз. Славе Трајковски. Да. Покојни. Се отвори телевизија Куманово, тој беше нов момент, нели, независна Македонија, демократија, даваше да има медиуми и телевизија Куманово на некој начин за брзо време бина бренд у Куманово. Направи се една голема редакција, ти беше дел од тој редакција и кумановци го прифативаја како своја куќа. Телевизија. Да. Ако ви кажу колку е било навалица од луѓе кои сакав да честитав, дали брак, дали дење во војско, дали нешто, било што, да честитав и дојде се. Каде у прашање војска, јас се добро сеќам, сам работа и 45 минута сам читаја само поздрави, сам. Викам, што ќе разбере овие луѓе, бе? Ма тоа збориме кога су ишле у кој војско? У Југословенско. Добро, ми збориме се за телевизија кога го отвористе. Телевизија, да. Да. Тоа е исто еден многу битен момент и град доби медиум, градски медиум, каде што се пласирава информација за град. Благодарение на турци. Ќе разговараме после малку и за нима неколку реченице барем. Муарем Ѓумуштак. Едноставно човек кој е заљубен у свој град, у Куманово. Вика, јас сам живеја до 59 годину на Брегалница куде е. Ти знаеш, ти си така Куманово, си ове. Улица, вика, број 55, улица Јане Сандански или тако нешто беше. Ако се добро сеќам, и тој е одамна било и ове. Човек кој ни големо пажњу пружи. А што е најбитно за турците, кумановци, они имав свој клуб тамо. И у клуб може да дојде кој сака и кад сака, само не у неделју. Затоа што у неделју се собира компанија Нина, од 20 на душа и повише, и тој не се разговара турски. Исклучиво кумановски. Организирава и Истанбулска вечер. У Истанбул дојдева луѓе од Бурсу, дојдева од куде ти не. И имаше преко 500 души што не могава да улегне. Еве, коментирамо го едну слику, едва улегнаја беше и наш конзул у Истанбул. Али и он од интересување за овој, они га беа изрекламирале, тој многу. Арифшен Турк е еден од бољи певачи тамо, турски, кој е од Лојани. Да, и фактички они се помогнале со донација у опрему, така ли? Па они не сам овој, Муарем Ѓумуштак. Он е стој, ќе ви купу 2 камери, ќе ви купу тој, ќе ви купу оној, што ви треба јоште? И тако да... И многу коректен гест. Човек почина, а ептен добар беше. А и мучен на 2 фабрики и така дали. Добро. Куманово низвекој ќе го прокоментираме и њума, Сега тој може тој да го прочитаме на брзину. Еве сега имаше дека напишено 2 квалитетни дела за наш град, работае си пуно време мукотрпно и вако да ги прокоментираме овие 2 твои труда.
Куманово низ вековите. Да, Куманово низ векови, тоа е друго дело мое. Првото е Спомени за вечност. Овој овдека колку време ја пишува? Па не занесем многу во тие ред, меѓутим, за Спомени на вечност сам потрошија доста време, а плюс посета на сите кумановци кои живеат надвор од Куманово. Кои су дале нешто за овој град? Да. Така е. Тој може да наброимо пуно имиња и тој се професори, доктори и тој. Ево, дека ја случајно отвори чуени доктор Борче Бирбаш, Бирбаш, да. наша кумановска легенда. Никој не е вратија кад чукне меѓу негови врата. Многу е бија фер човек. Колега Скендер Шабани е фотограф, он ги овикувачае во апарат, а јас сам разговараја за све. Па овој до сега е едина книга која е напишена за непознати кумановци и стои како документ. Еве Па га за Владимир тој- Боцевски Жмара, Да, познат кумановец, сви се познати овдека, нема Да, непознати. сви. И книга е поголема и требало е пуно време и работа за овој. Нормално. И кумановци су го сви читале со задоволство, затоа што овдека су Па мал тираж беше. да, Ја би га повикаја градоначалника нашега, едноставно да во еден разговор ми кажа, вика, може да го објавимо книгоја Шампут. да, убава идеја тоа. Еве го овдека е и Рамадан Мустафов Шејн, Тој е од Истанбул. да, доктор Трајан Петковски, се познати луѓи. Тој е Влајко доктора, Влајко доктор. Влајко Кува, Влајко Кувар, брат му. еве го овдека е и Драги Величковски, Има многу. Многу познати 122. и сега Ване, исто многу битен и драг детај од твој живот е нормално и фамилија. Ево, ова е прва фотографија. Тој е со син ми, снашка ми и ја и жена ми. Идемо дале, овој ти е унук, нека е жив и здрав. Да, унук ми е тој на гора на Чека да синче. прашам, унук има ли афинитет како дедо да биде судија или нешто за спорт? Не пројавува још, пошто е мал 9 години. Време е да го 10 усмериш, треба. Па ја препуштам на татка му, може ќе ја прави музичар да биде. Да. Добро. Тој сум ја и жена ми. Еве го слика. Од 50 години брак, а сега е 51. Завршава она. Со Значи, 17 златна октомври. свадба, златна. Златна свадба, да. Да. Овој ми е керка и зет. Керка куде живи? Туј у Керка Куманово. живи, да, тој живи куде Агро Куманово. Едноставно, ова е снимено у Визијану, тамо Да. отидемо, прославимо убаво и тоа е тој. Сега, Ване, уште на крај уште две кратки питања. Одамна си пензионер, како ти испуне ден од сабаја до вечер? Какви активности имаш највише? Нормално ти кажа гледаш спорт, утакмице, али искочиш до град, прошеташ, дојдеш дома. Па ти даде одговор на овој прашање. Нема, како пензионер, едноставно од доручек до вечеру све е време испунето. Отиду негде, Пазариш. прошетам се, пазару, само овој, такој. И гледаш спорт на телевизор, сигурно, такмице пуно. Затоа имамо два телевизора од 55 инча, за да може жена да гледа горе и ја доле. Да, жене се гледа турски серии. Серија гледам, ја Да. Еве на крај последно питање, овој прилику кога би се каја да поздравиш од Кумановци? Нормално имаш многу пријатели, другари у град Куманово. И не би издвоија никога. Кумановци се ми драги и едноставно
нема зашто да издвоју некога. Кој мене поштуе, што вика у Кумановци, и ја ga поштуju njega. Зашто да не? Да. И со син еден начин другари, па и како новинар док сам работаја, посетија сам многу фирме у Кумановски и пишуваја сам за нима и интервјуи с директори на генерални на сви фирми. Генерално, Ванчо, твоја оценка каква е сега? Денеска пишување за млади генерации е предизвик, меѓутим, прво се гледа финансиска страна, сви нормално треба паре, меѓутим некако ентузијазам куде млади, да кажемо колеги, не е на многу високо ниво. Не се пишуе се, ама пишуе овие луѓе кои се полгодини, а помлади има помалку. И тоа е тачно. Што е проблем според тебе? Проблем е телефони се ни у руке цел ден и немамо време за друго. Док ја бар не се понашам тако да мора телефон да ми е приоритетен. Да. Кој ме потражи, има га број, ќе ме добие, ќе поразговарамо и по телефон, ќе га покану или ќе ме покани да се видимо и тако. Фактички телефон е наменски, тоа е тоа. Наменски е, да. И никад не разговарам повише од 2-3 минута. А има некои што разговара и по 20 минути и пола сат. Фала ти што беше гост, Ванчо. Сад ти помисли дека е доволно што зборимо, а може и још толку време да зборимо, али тоа е тоа. Едноставно морам да кажам, еве пак ќе се свртам кон македонскиот јазик, литературен се разбира, дека овој пат ќе им се извинам на гледачите на вашата телевизија, затоа што морам, поред концепцијата на емисијата, да зборувам на кумановски дијалект. Да. Малку ми беше тешко на вистина, меѓутоа што е тука? Ако нешто погреши, тука се гледачите нека судат дали е така или не. Толку за денеска, поздрав од ресторан Куманово Спа и све најбоље.